Ромите се значаен фактор во општеството и тие мора да влијаат на промените и да застанат на вистинска страна во време на избори, изјави денес во Штип Ибрахим Ибрахими. Нека гласаат за број 2, нека ја поддржат Гордана Силјановска и ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи ВМРО-ДПМНЕ покажа во претходниот период што значи интеграција на Ромите, што значи вистинска интеграција на Ромите. За Ибрахими, вечерашните резултати ги покажа погрешните политики на СДСМ и ДУИ. Зошто? Погрешни политики во делот на вработување, погрешни политики во делот на социјална политика. Наместо да ја подобрат ситуацијата на населението, тие многу ја влошија, сиромаштија, значи надмина повеќе од 40% сиромаштија. Секој даден глас за нив е глас фрлен во бунар, оцени Ибрахими, апелирајќи до ромската заедница. Бидејќи секој глас значи изгубен глас, глас фрлен во бунар. Затоа на 8 мај да излеземе сите, да го дадеме гласот за бројот 2, бидејќи бројот 2 значи надеж, бројот 2 значи просперитет.